Поради Злетовица, две јавни претпријатија во регионот се во долгови до гуша. Станува збор за Комуналец од Свети Николе и Никола Карев од Пробиштип, кои заедно должат 15 милиони денари. 10 милиони е долгот на Свети Николе, а 5 на Пробиштип. Ова е резултат на високата цена на водата од 4 денари за метар кубен, што на месечно ниво за претпријатијата значи трошок од 330 до 550 илјади денари. Пари кои тие ги немаат. Иако двете претпријатија имаат потпишано договор за репарација и плаќање на рати, парите во Злетовица стигнуваат тешко. За плаќање Свети Николе 60 рати, а Никола Карев 48 рати, значи при крај на месец август ги склучивме тие договори. Меѓутоа, тие очигледно дека имаат потешкотии во работењето и дури и оваа наплата оди многу тешко. Тие се веќе паднати во задоцнување по договореното во однос на договорите. Од друга страна, долгови за враќање има и Злетовица, што значи дека милост за долговите на Комуналец и Никола Карев ќе нема. Ние ќе бидеме принудени да пуштаме извршни решенија на јавните претпријатија и да им задржуваме некои одредени износи на средства, за да можеме и ние тековно да функционираме, зашто и ние имаме свои тековни трошоци. Свети Николе и Пробиштип засега се единствените две општини од предвидените шест кои земаат вода од Злетовица. Свети Николе вода оттаму пие од 2010 година, а Пробиштип од лани. На нив хидросистемот им испорачува вкупно 110 литра во секунда. Во моментов кога до нив пристигнаа првите фактури, почнаа и проблемите и главоболките за директорите. Во вакви услови, сѐ поизвесно е дека стапот на крајот повторно ќе биде врз народот, овој пат во вид на повисоки цени на водата.